Често пати се случува да добиваат награди во ораторство на националните и меѓународни натпревари на оваа тема, тоа е ораторски натпревари. И ова е еден вид на ораторски натпревар, каде што студенти, оратори се натпреваруваат во тоа кој ќе изнесе свој говор на подобар начин. А оваа година се случува по деветти пат и е веќе еден вид на традиција за студентите на нашиот универзитет. Највисоката форма на јавен настап е ораторството и се разбира дека има принципи и правила кои што мора да бидат испочитувани. Правоговорот е многу важен, дека ставот е многу важен и треба да знаат како да ја победат тремата. Не те напушта. Од прв ден па се до последен. Болката нека ржи во мене, нека ме убива. Нема да те напушта. Ние сме небесни тела на овоземскиот свет. Се трудиме да ги оправдаме нашите однесувања. Тивко го гасиме пламенот што гори, за да не ги изгори другите. Се додека се прашува народот, никогаш не завршува. Народот секогаш е подготвен да ги поддржи избраните безрезервно. Оти тие се грижат, работат, се потат, сонуваат, реализираат.